Почитувани, добар ден. Изборниот процес од почетокот на гласањето до сега се одвива мирно и без проблеми. Од она што до сега имаме регистрирано, значи немаме посериозно нарушување на јавниот ред и мир, имаме регистрирано само три настани, од кои што два се на територија на Кичево и еден на Тетово. Во Кичево имаме едно приведено лице, гласач, затоа што го искинал гласачкото ливче откако го искористил гласачкото право. По насоки на јавен обвинител против ово лице ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Во Кичевско исто така имаме и пријава за фотографирање на гласачко ливче. Работиме уште на расчистување на овој случај и се разбира против сторителот ќе имаме соодветна пријава. Во Тетово пак имаме случај каде што граѓанка на Тетово се обидела да го искористи гласачкото право без да приложи документ за идентификација. Имено приложила фотографија од патна исправа на мобилниот телефон, што се разбира не е документ за идентификација, и откако и било укажано дека нема да може на тој начин да гласа без документ за идентификација, почнала агресивно да се однесува кон избирачкиот одбор. Работиме на расчистување на овој случај и се разбира ќе има соодветен поднесок. Имаме и неколку пријави за агитација во Кочани, Кратово и неколку други места, но тие пријави се уште не се докажани. Доколку бидат докажани, соодветно, нели, ќе ве информираме. Апелирам до граѓаните да продолжиме и во остатокот на денот да се однесуваме цивилизирано и да нема инциденти на гласачките места. Доколку пак има било каква повреда на избирачкиот процес, граѓаните веднаш да пријават на 192 или во најблиската полициска станица. Ви благодарам.